Манастирскиот комплекс во Лешок се подготвува за централната прослава на престојниот празник Успение на Пресвета Богородица Голема Богородица и воедно одбележување на манастирската слава. Празнична вечерна богослужба ќе биде отслужена во четврток на 27 август со почеток во 16 часот, додека на 28 август со почеток во 7 часот ќе започне утрена богослужба, а светата архиерејска литургија ќе започне во 8 часот. Од Тетовско-Гостиварската православна епархија со апел граѓаните кои ќе присуствуваат на празнувањата да се придржуваат до мерките за заштита од ширење на коронавирусот. Чисто заради христијанска љубов и заради христијанска совест, сите оние кои што имаа некакви симптоми, да се воздржат од доаѓање заради љубов кон другите браќа и сестри и да се одржува потребниот ред, полека да се влегува во црква без турканици, без гужва, секој ќе може да влезе и да излезе, за да се одржува и потребното растојание меѓу луѓето. Така да, ние се подготвуваме за овој голем празник, кој интересно е дека кај грчкиот народ е наречен летен Велигден или летна Пасха. Така го доживувам Успението на Мајката Божја, како летен Велигден, бидејќи е навистина многу значајно, бидејќи Богородица влегува во гробот, за потоа повторно да излезе од гробот, исто така како што и нејзиниот син беше погребан и воскресна, и затоа го добива епитетот Летна Пасха, особено што и слава на овој манастир е особена радост за сите нас, православните христијани. Грижејќи се за духовното, но и за телесното здравје на своите верници, надлежната Тетовско-Гостиварска епархија и настојателството на Лешочкиот манастир ќе ги преземат и спроведат сите мерки согласно законските правила и услови, донесени од надлежните институции за заштита од вирусот. Чествувањето на празникот строго ќе се спроведе според посочените протоколи и услови, пропишани од Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство, велат од Тетовско-Гостиварската православна епархија. Оваа година, заради превенција од вирусот, нема да има официјални приеми и манастирски ручек, а нема да бидат поставени и надворешни штандови за продавање на разни производи.